општината за приватник ќе преземе некои чекори, како патој да му се поможи, се слуша дека ќе свибарале дополнување на зоната да влези натре. Добро. Значи, тоа ние како приватник не смееме да го бараме од општина, само дали е точно тоа или се шпекулации, сакам да прашам оти ќе се види. Дополнување на зоната со приватна парцела нема да има, а проширување на зоната со државно земјиште ќе покренеме иницијатива за проширување на зоната. Тоа е долг процес и ќе се превземи до Нова година, ќе разгледаме план програма да ја прошириме зоната. А приватна парцела не може да биде во проширување на зоната. Друго ме прашаат од Добрушево, дошле тука ме прашале за комбето, зошто не оди да ги зема децата за на тренинг, вие му сви рекле ќе се укини за Ивањевци, што тоа е и треба да се укини веќе, тоа е, не се знае ни колку е таму, цело време му даваме комбе, му даваме шофер, му даваме нафти, значи тоа е нешто луксуз. Но вие му сви рекле и таму нема да оди, еве го оди комбето и таму, а ваму не оди. И на другите места сите бараат, дали тоа ќе се укини или како ќе биде и за другите? Досега само имаме разговори со родителите, немаат никакво конкретно барање. Мислам дека моментално немаме можност да организираме, со оглед на високата цена на нафтата, да организираме таков превоз, а со оформувањето на Пела Линк, многу скоро ќе биде, ја разгледуваме опцијата да можат термините да се поклопват и да можат и дечината, бидејќи ќе има некој си термин околу 2-3 часот, околу, сори, 14-15 часот, можеби ќе можеме нешто да превземеме со организацијата на Пела Линк. Сето тоа да се реши, а да не биде толкав товар на општината. Значи, неколку средби имавме со Пела Линк, покрај основците и средношколците и обичните граѓани, да може да се користи релацијата во тие измеѓу период, бидејќи општина Могила и Новаци и Битола ќе ги фузират возилата, така да со повеќе возила ќе можеме да направиме повеќе релации и да се прилагодиме на тие термини, за да немаме толкав трошок, реално е трошок одењето до Трновци и до Могила. Донацијата со кралешките во Српци од Секе, до кај е работата, уште не се поставени или се откажа? Во Могила се поставени донацијата, во Српци нема донација од Секе, не знам. Како кажавме, тогаш изгласаме кај да има од Секе, кажавме за Српци. Ете, ќе вратиме на седниците. Во ред, во Могила е донацијата во паркот од Секе. Добро, значи, после ме интересира дали запосливме од програмата во комуналното луѓе, што беа на еден месец, на колку беа тие на еден месец? Од комуналното? Во комуналното, значи, што беше? Преку државата, ова што иде. Што го гласавме овде. Преку комуналното. Во комуналното. Дали се запослија луѓето на месец дена? За јавни. Тоа го што корисна работа. Значи имаме четворица ангажирано на 20 часа. Да. Јас оти не имам такви видено некои други. Кои се? Во другите села се, во Добрушево. А, во другите се. Во Добрушево активно си работеа 20 дена, мислам дека беше. Тие петте души што требаше, петте жени да бидат достапни за помош на стари лица, може да ги знаеме кои се? Нема проблем, значи ќе си побараш од службите со име и презиме. Абе, еве, јавноста сака да и знаеш, сите да дојдат да побара од службите кои се. Не, ти ги Еве, јас сакам јавно да му ги кажеме кои се, пример, таа жена, таа жена, таа жена, да може да дојдат да бараат. Да не Мислам дека сите одлуки на памет не можат да се Да ги пропуштам, значи, комотно сега можеш да се качиш, кога ќе завршиме, ќе ги има со име и презиме. Кај кој треба да се качам горе? Да не пропуштиш, ќе побараш Гордана и ќе види. Гордана? Да. Добро. Дали некој друг има да постави советничко прашање? Ако нема, преминуваме на следната точка, разгледување на барањата за финансиска помош.